Слонот, цар на чакалите. Еднаш чакалите ги изеле сите животни што успеале да ги уловат, но не се наситиле. Се собрале на една чистинка за да се договорат уште кое животно да го намамат, за да се најадат како што прилега. „Да фатиме зебра или газела,“ предложиле едни. „Не,“ веднаш се јавиле други, „да фатиме слон. Тој е толку голем што сите ќе се најадеме и потоа ќе можеме со денови да бидеме сити.“ „А како ќе фатиме слон, кога тој е толку крупен и силен, многу посилен од сите нас? Кога ќе рикне и кога ќе замавне со својата сурла, целата околина одекнува од неговиот глас и животните бегаат од страв,“ извикале повеќе чакали, додека очите им светкале при помислата колку е слатко слоновото месо. „Лесно ќе намамиме слон,“ рекол најстариот од чакалите. „Сите знаеме дека слоновите се лековерни и честољубиви.“ Чакалите нашле еден слон како стои во сенката на едно дрво. Си мавтал со големите уши за да се разлади од пладневната жега и размислувал колку би било убаво да има некој друг кој ќе му павка и ќе му носи свежи лисја за јадење. „Дојдовме кај тебе,“ веднаш му се обратиле чакалите, „за да ти предложиме да ни станеш цар. Ние порано си имавме свој цар, арно ама тој постојано ни наредуваше да правиме невозможни работи, па го избркавме. Царското место остана празно, па решивме тебе да ти го понудиме. Секоја твоја желба веднаш ќе ја исполниме.“ „Прифаќам, со задоволство ќе ви бидам цар,“ се сложил слонот без да размислува. „Дојди со нас во нашата земја и седни во царскиот трон,“ му рекле чакалите и тргнале. Слонот се ганзал по нив. Арно ама земјата на чакалите била многу мочурлива. Тешкиот слон зацапал во длабоката кал и не можел да излезе. „Извлечете ме оттука,“ викнал слонот, кој веќе се чувствувал како цар. „Фати се за мојава опашка,“ рекол еден од чакалите. „Јас в часот ќе те извлечам оттаму.“ „За твојата слаба и излитана опашка,“ навредливо ревнал слонот. „Ти не можеш така да ме спасиш.“ „Ако не можам,“ му одвратил чакалот, „тогаш зошто ми наредуваш невозможни работи? Значи, ти не си достоен да ни бидеш цар. Ќе си побараме друг кој ќе ни наредува да го правиме она што е можно.“ И чакалите се тргнале малку подалеку и почекале слонот да снеможи, обидувајќи се да излезе од калта. Потоа без тешкотии го совладале и го изеле.